Одговорот на прашањето колку траат батериите на електричните возила го понуди американската аналитичка куќа Recurrent Auto преку анализа на дури 15.000 електрични автомобили од различни марки и со различна старост. Генерално, нивниот заклучок е дека грижите се преувеличени и дека батериите траат многу подолго отколку што се мисли. Во ова едно од најдеталните истражувања досега се наведува дека само 1,5% од возачите на електрични автомобили морале на својот трошок да ги заменат батериите. Најмногу околу 5% кај Nissan Leaf, а најмалку на моделите на Тесла. Што се однесува пак до нивната деградација со текот на годините, и тука резултатите се оптимистички. Забележливо кај повеќето електрични автомобили е дека во првите 30.000 километри нивните батерии губат најмногу на капацитетот, а потоа тој се стабилизира. Загубите сепак не се толку големи и ретко кога надминуваат десетина одсто. За тоа посебно придонесуваат модерните системи за енергетски менаџмент и контрола на работната температура, со кои според проценките векот на траење на батериите лесно ќе надмине 20 години. Оние возачи пак кои ќе немаат таа среќа и ќе мора да ги заменат батериите на своите возила ќе се соочат со екстремни трошоци. Истите аналитичари нив ги простудираа во едно друго свое истражување во кое ги споредија цените на замената на батериите на најпопуларните електрични модели во Америка. Според собраните податоци, просечната вредност на заменските батерии е 137 долари за киловат час, но вкупната сума многу се разликува од еден до друг пример. Така се наведува дека замената на батериите на BMW i3 чини 16.000 долари, исто колку и за Chevrolet Bolt и Tesla Model 3. Далеку поевтин е Nissan Leaf, за кој во зависност од големината на батериите треба да се издвојат меѓу 3.500 и 9.500 долари. Затоа пак цената на батериите на електричниот Volkswagen Golf и Tesla Model S надминуваат 20.000 долари. Од компанијата уште наведуваат и дека овие суми се однесуваат само на батериите, без работна рака која чини дополнителни неколку илјади долари.